Не, абе, не, не, фак! Преслабо! Поздрав на сите дечки, Лаки со вас, ние денеска играме Snail Mail. Играта е излезена 2004 година, така што многу е прејака играта, значи јас оваа игра ја играв кога бев, шо знам, 2010-та, колку сум имал, 8 годинки, трето оделение, второ, тогаш последен пат ја играв. И случајно ми текна на играта и викам, мора да ја играм. Моментално ќе одиме New Game, туторијалот ни е поминат и ќе одиме Postal Mode. Фактички ова ни е нешто као левели, као, не знам како да ги кажам. Можеме да правиме серијал, моментално сум стигнат до тука. Ќе почнеме од првото и ќе си вршиме као серијал. Така да пишете ми во коментари дали ќе сакате да го продолжиме овој серијал, пошто ова е навистина интересна игра за мене барем, иако е стара, доста ми е јака и сакам уште еднаш да си ја превртам како што си ја превртував као мал. Така да очекувам да ми пишете во коментари дали сакате да ја превртам играва. Иначе овие што се црвените чудовишта нема да можеме да ги убиваме без... Да. Нема да можеме да ги убиваме без апгрејднато оружје. И така да што не убиваат. Зелените што се по земјата исто као дијаманти или не знам што се. Ево овие. Така да, само со мишот се игра, не треба со раката да се игра, мислам не треба, не, нема потреба. Така што... Само маус ни е потребен. Не знам слушалки зашто ни се потребни, али ајде, нека има. Пара, вара, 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 вара. Едно сме испуштиле, океј, небитно. Идеме на второ ниво. Не знам колку нивоа има ова видео, не знам и колку ќе трае, може да трае пример 15, 20 минути, уште одма, уште у првото видео да го превртеме цело ниво тука, цел левел што го имаме. А! У, как ќе паднах, мајкичката ќе ми се јапчи. Не се рипе ни со W, ни со S, ни со Space, пробував, ама џабе. Океј, второ ниво завршено. WTF, второ ниво завршено. 20 од 20, тоа е битно. 58.290 скор. О, океј. Perfect score, 50 bonus points. Добро. Буквално играта ми е прејака, можам да снимнувам и модови за неа, нели, да си осменам полжавот, различна боја да ми бие и се тоа, али не ми е тоа финтата, ме разбирате. Иначе планирам сега да почнам, е така, серијалчиња на каналот, да играм, пример, игри што сум ги играл пред 10 години, пример, различни игри, пример, како се викаше она што е, имаше со еден такси драйвер, ако не се лажам, не, како беше бе, Crazy Taxi. Да, таа игра, ако не ја знаете, не знам што да ви кажам. Таа е една од прејаките игри кои што сум ги играл као дете. И успат пишете ми други игри ако ви текнат, зашо да не. Али Crazy Taxi, мислам, да, Crazy Taxi морам да играм. Исто така имаше една игра која се викаше, како се викаше? Frogger. И таа е исто јака игра. Тие се се игрички за флипери, бат. Али неам флипер, што значи ќе ги играм на компјутер. Исто така можам да ја снимнам и играта. Имаше една игра као се викаше да ти јам, не знам. Имаше нешто со, не знам, со, како беше, не знам, небитно, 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 небитно. Небитно, буквално, ако ми текне ќе ви кажам. Али ништо. Има многу јаки игри што сум ги играл као дете, така да ако сакате да снимаме такви игри, пошто тие не се снимаат на YouTube моментално, никој не ги снима, можам да ви ги прикажам чисто кои игри биле тие што сум ги играл као, нели, као мал. Така да, WTF. Пишете ми во коментари, предложете ми некои игри, предложете ми дали да го продолжам овој серијал, пошто веќе нема да идам на работа. ради тоа што ќе се фокусирам максимум на академијата и на YouTubeот, ради тоа што немам време за се, морав нешто да откажам. Така да, јеби га. И обожавам кога вака си правам музика со, ле, музика, бе. Муабет со вас. Интересно ми е, пошто на стримови очигледно не ви се доаѓа, кога и да пуштам стрим не доаѓате, што значи не сте слободни, али ако вака ги гледате видеата, поубаво ми е и барем можеме да си правиме муабет, а вие ако сакате, нели, нормално да коментирате. И со тоа што ќе коментирате, ќе ми помогнете да ми дадете некоја идеја, успат јас ќе разговарам со вас, а вие ќе ми коментирате и туку така ние ќе си комуницираме, нели? Зашо да не? Мене ми е интересно, искрено. Се забравувам додека ја играм и доста ми е интересно. И као што реков, морам да направам серијал ваков као, нели, aesthetic games, што сум ги играл vintage, без разлика што сум ги играл као дете. Вото. Добро, моја грешка, моја грешка. Саот ме појако, бе! Бате, овој лета 5000 на сат. WTF? Зашо толку брзо, па и ништо не гледам да ти јебам. Тоа е тоа. Иначе, со подкаст треба сега да почнам. Првиот гостин шо е, нешо не ми враќа на Инстаграм. Ако нешо ме заебе до недела, понеделник ќе најдам нов гостин. Мислам, ќе го викнам тоа шо ми беше за втората емисија. Така да со него ќе го почнем подкастот, а овој шо е за првата и да ми врати, ќе се договориме или ќе дое покасно или уопште нема да дое. Така да ќе видиме шо како. Не, не, не! Пичко! Јебо матер. Пам, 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 пам. Пам, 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 пам. Многу интересни игри има, мислам, музика има оваа играва. И брзо поминува дека е интересно, знаеш, кратко и одма у секунда лета. Се надам дека ви е интересна. Вуп. Вуп. Зашо претходното не го фатив? Вуп, вуп. Вуп. Words. Не, овоа мислам дека ги пука оние што се црвените, ако не се лажам. Ама џабе, не можете да видите, пошо го завршивме тука тоа, као се вика, левелот. WTF. Ево, овие мислам дека ги пука тоа ласерското, ако не се лажам. WTF, бе! Вила! Си го изгубив цел живот, да, ево, баб ти. Farts. Farts. Леле, како ќе паднам? Добро. У, окей, окей, интересно, интересно е сега за сега. Не е толку монотоно, леле, во, ма шардисове, бат. Ма шардисове, ба. Мрж да ти јебам ова шо пуке, како ме нервира, бат. На! На! На, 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 на! Fuck! Не му успорави да ти јебам семката. Иначе во црвениот круг успораве, затоа гледам да не влемам во него многу, многу. 23 од 25, едно сме испуштиле. Океј, небитно. Одиме на следно. Одиме на следно. Буквално ме интересира кој ќе биде максимум скор што може да го достигнеме. Значи, моментално имаме 300.000. Да видиме додека може да стигнеме. Добро. Имаме сега двојно оружје, фактички со две цевки, сега имаме со три. Добро, сега ќе имаме со четири ако ни дава уште едно такво. Ама не ни дава како што гледам. Вие не ги пуке да се мочи месно. Ја го сега ќе ни даде. Океј. Не, не уфатих, преслаб. Сега да го фатав тоа, ќе имах со... А виж, во и пуке. Ласерот. Цк, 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 цк. Не, во успоро, бе. Не, па не го фатив. Тоа беше двоен ласер. Добро. А тоа зеленто што е, сега што го видете, тоа мислам дека ни треба уште појако оружје. Дали двоен ласер или ракета, не сум сигурен. Сега ќе видиме. Е, вие ракетите мислам ти го пукат тоа. И сега сум дури и златен. WTF? Да, не, тоа уште појако оружје, бе, какво оружје ни треба за тоа? Океј, небитно, битно е дека имаме 300 и не знам колку илјади скор. Така ќе ги фатам сите зелени што можам да ги фатам. Добро, стигнаме до ракетата. До двете ракети. Мора да стигнеме до оружјето што ги копе вие зелените, како да ги викат, кристали, дијаманти, што ги истепа, бе, бат. Ракети, добро. До што сме следно? Добро, WTF, ништо. 300 и колку илјади имаме? 314 050. Па добро, веќе сме на половината од половина, фактички една четвртина сме, не, две четвртини? Не, една четвртина, да. Пошто две четвртини е половина. Е, па сега не можам сите да ги фатам, да ги ебам. Еј, абе, пичка леа, како ме заеба. Ништо. Девет испуштиме. Ќе гледам што е можно побрзо да одам, заради тоа што, нели, да го превртне побрзо левелот. А вие ракети уствари ги следат таквите, а? Е, сега има ли следно? Добро. Ајде да видиме што ќе биде следното. Не, абе, не, не, фак! Преслабо! Види дека стигнам. Ле, заш колку треба да возам сега? А, сега почнува нервозата, е, сега мајкичката ќе ми се ебе. Сега ќе пробам сите бели кругове да ги фатам. И сите вие 35 часа, как да ги наречем, не знам. WTF? Сега ќе видиме, мале бате, на последното ме собори преслабо. Едно испуштих, знам. Е, воа е преслабо. Преслабо, ме изнервира многу сега. Шо е воа? Не, тоа е тоа што ме успора, бе. Го фатих погрешка. Ништо. Уште два живота. Е, сега може да е критично и да изгубиме. А воа, значи, ме штити од таков. У, добро. Добро, шо има веќе? Штит и ракети, добро. Шо има следно? Штит и два ласера. Штит и ракета, па добро, сега беме на тоа. Добро. А сега и зеленто не може да направи, и два ласера, и уш повеќе штитови имаме сега, не знам веќе и шо имаме, бат. Веќе максимумот го достигнаме на човечето, на положајот, ме разбираш, сите штитови, сите се. Али добро, не избраме сите, 11 ни фалат. Фак, фак бе, човече! Леле, уште един живот имам, ќе збесна. Добро, одиме така сега. Пам, пам, пам. Пам, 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 пам. Па, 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 па. Па, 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 па. Ма не. Зашо така, бе, човеко? Леле, кој скор го имам? 336 910, бе, бате. Не можеш големи букви да пишеш, шо е смешно, бате. Лаки Царе, 27, пошто на 27 сум роден, 336 000 скор. Тоа е тоа за ова видео. Ако ви се допадна, оставете лајк, комент и субскрајб. Пишете ми во коментар дали да снимаме втора епизода од ова видео, заради тоа што треба да направиме повеќе од 336 910 скор, буквално да го поминеме хај скорот што го направивме сега. Тоа е тоа за ова видео, ако ви се допадна, обавезно оставете лајк, коментирајте, субскрајбнете се, а ние се гледаме во наредно видео. Поздрав до сите, чао!